Започна реконструкцијата на регионалниот пат село Црнилиште, село Лажани, во општина Долнени во должина од 18 км. Инвестицијата е на владата и таа чини околу 1,8 милиони евра. Инаку ова е една од главните сообраќајни артерии во овој крај. Денес клубот во гледежните активности изврши министерот за транспорт и врски. Тој исто така нагласи дека за 1 до 2 месеци треба да започне уште една капитална инвестиција во Прилепско, експресниот пат Прилепградско. Го распишавме тендерот за Штип Радовиш, експресен пат, Штип Кочани, го распишавме тендерот за Ранковце Крива Паванка, исто така до крајот на годината ќе распишеме и за Охрид Пештани. Или преку 164 км нови експресни патишта или во средства преку 330 милиони евра. Начално со автопатите што ги градиме и со овие средства што дополнително ќе ги вложиме, сигурен сум и убеден сум дека преку 1 милиарда евра ќе имаме директно во патната инфраструктура. Според плановите, оваа делница во Долненско треба да биде готова до крајот на летото, а најавена беше реконструкција на уште 10 други регионални патишта во Македонија. На задоволство на сите, ќе се реконструира и можам да кажам исто така дека од овој патен правец бенефит ќе видат повеќе од 15 населени места. Веќе се подпишани договори за 10 регионални патишта, а оваа година ќе бидат обезбедени дополнителни 5 милиони евра од наши собствени средства кои ќе ги уложиме за рехабилитација на најлошите секции што ги имаме во моментот во Македонија. Министерот за транспорт и врски Владо Миселовски оствари средба и со жителите на селото Вранче и селото Средорек, кои што од него побараа реконструкција на локалниот пат до село Средорек во должина од околу 8 км. Жителите од Вранче и Средорек рекоа дека поради катастрофалната состојба на патот, започнале да им откажуваат им лекарниците, но и фирмите кои превезуваат патници или пак носат леб во селата. Ние на млекарене ни се нафаќе да дојди да го откупим лекот од пато. Во 3 години нема 3 камиони турено ризла. Па за асфалт да не правиме мудаве, тоа можеме само да го сонуваме. Еден болен човек не може да ги изнесе. Па нака биди тоа. Кања се наведено дека кања не живее луѓе. Овој пат кој треба да ни се помогни, а не сме помогнати, мислиме дека ќе наидиме на добро разбирање. И денеска овдека вие ќе треба да помогнете да се прави манастир, ова е манастир за нас. Ова комбен ондик е мое. Да ме однесам на 50 метра таму, не можам дома да си влезам. Калдо гуша. За околу 4 км од овој пат до селото Белополе биле обезбедени средства преку грант од Светска банка, но се барало експроприација на дел од земјиштето. Мисајловски рече дека и тука ќе помогнело министерството за да се убрза целата процедура. Додека вие да го почнете патот и Белополе и за овој да најдеме средства. Дали може агенцијата утре да ви префрли 1,5 милион денари, вие веднаш да започнете и ги санирате сите дупки. Е, ветување од мене, дутре до крајот на неделава ги префрлите средствата, вие веднаш да распишете тендер и да ги санирате сите дупки. Според најавите, патот до селото Белополе треба да започне со градба за неколку недели.